Луѓе, да ве прашам нешто. Дали вие мислите јас како што размислувам? Луѓето кога спијаја во сунгер или во душек, беа посреќни, повеќе имаше гости, одевне, идевне, многу се сакавне и не знам како да. А како почнаа луѓето да купуваат троседи, да прават тие, како некои тие зидои, некои, од кај знам како му се викаат тие зидои таму и не ме интересира, пошто јас си живеам во стара куќа. Луѓето како фатеа да земат троседи, да стават, никој веќе не му оди. Ни на гости, а па камоли да спија, пошто ќе му ги извалка. Скапи се, многу се скапи. Не дај Боже, на пример, да му се направи нешто или да му се исури на троседот, го купил 1000 евра, а душекот беше 1000 денари или не знам како беше, затоа беше поубаво. А сега троседите се скапи, па не дај Боже да е смрдена или некој смрдлив да би, па гладен да одиш негде, ќе му го јадиш јадењето, нема да имаат леб. Ти знаеш што размислуваш да го изеш на некого јадењето. А па за помош да не зборуваме ништо. Кој ќе умираш, сите се глуви, а кој ќе оздравиш, викаат сите, зошто не си ми кажал, јас ќе бев тука. Така да, луѓе, да ви кажам, денешното време нема никој за никого. Ако имаш паре, имаш и другаре. Ако немаш паре, немаш никога. Затоа јас си живеам во стара куќа, па не е нешто скршлива, мршлива, ама стварно е стара, стварно имам